Фудбалерите на Осогово во саботата имаа важен и тежок меч против еден од директните конкуренти за врвот на табелата Овче поле од Свети Николе. Во рамки на третото коло од правенството на третата фудбалска лига Исток, над преворот што се играше на стадионот Никола Мантов, заврши во корист на домакините кои освоија нови три бода. Победата од 2 0 беше доволна за да се направи серија од три успеси до сега во одиграните средби, со што жолто-сините за сега се сигурни на врвот. Сепак, како што и се очекуваше, над преварот против Свети Николчани беше неизвесен до самиот крај, иако Осого поведе уште во првото полувреме со голот на Манев. Во вториот дел гостите имаа шанси да изедначат, но спортската среќа ги спаси домашните кои во 85-та минута преку Рајатовски го поставиа крајниот резултат и ги освоија трите бода. Во моментот кочанскиот третолигаш е прв со 9 бода, а во следното коло на домашен терен ќе ја дочека екипата на Малеш од Берово. Виничка слога пак гостуваше во Делчево на средбата со тимот на бригалница Сениори и загуби со 6 спрема 1. Во следното коло виничени имаат уште еден тежок меч со оглед што ќе гостуваат во Свети Николе на второпласираната екипа на Овчеполе. Во првенството на првата фудбалска лига за жени, Викендов се одигра петото коло во кое женскиот фудбалски клуб Кочани беше домакин на лидерот на табелата Драгон 2014. Гостинките од Скопје беа убедливо подобри и славеа победа од 7 спрема нула. Високото водство беше најавено уште во првото полувреме, кога Драгон поведе со 5 спрема нула, а до крајот на седбата постигне уште два гола, со што беше поставен конечниот резултат во моментот. Со една победа и три бода, женскиот футболски клуб Кочани е на 10 позиција на табелата. Во следното коло што ќе се игра на 14 октомври, нашите девојчиња ќе му гостуваат на тимот на топ гол.